Од пратеник до технички министер за внатрешни работи, а сега предлог да ја предводи владата која ќе ги спроведе изборите. Оливер Спасовски, првиот човек на полицијата од 3 јануари седнува на местото на Заев. Вели подготвена за функцијата и вети дека ќе извршува должноста честно и професионално. Секако дека концепција имам и јас и партијата од која што доаѓам, заради тоа што ова ќе е преодна влада која што треба пред се да обезбеди период за добра организација на изборите, фер демократски шанси за сите политички субјекти да овозможиме граѓаните да можат самостојно да ги носат одлуките, меѓутоа воедно и да продолжиме силно во работењето и реализацијата на проектите. Вториот фаворит кој беше за начело на преодната влада, министерката за труд и социјала Мила Царовска, ќе го завземе местото на Кочо Ангјушев, кој заедно со Заев на 3 јануари ја напушта и Линденска безброј. Социолог по професија доаѓа на функцијата вице-премиер за економски прашања. Заев верува во нејзините способности и очекува успешни економски политики. Инаку вице-премиерот Кочо Ангјушев се приклучи на владиниот тим како представник на бизнис заедницата од Стопанската комора на Македонија. Тој заминува од владата со образложение дека му се враќа на бизнисот, а причината за тоа, како што наведува, е падот на добивката на неговите компании. Во изминатите 2,5 години тврди дека придонел за развој на економијата и државата. Јас на некој начин употребив 2,5 години од својот живот и придонесов со сето моje знаење што го имам и практично и теоретско во економијата или во економските политики на државата и мислам дека е тоа доволно за секој што е од стопанството, бидејќи ако продолжи подолго тоа да го прави, во тој случај ќе наштети на компаниите од кои што дошол, бидејќи таму се разбира, вие оставате еден систем кој што исто така бара нега и одржување. СРСМ за дополнителен заменик министер во МВР ја предложи шефицата на кабинетот на Спасовски, а за труд и социјала ја предложи шефицата на кабинетот на Царовска.